Пловдивски. Браво, браво, Вилиан. Рекоме дека нема да зборуваме, меѓутоа морам да те прашам само едно нешто. Зошто задоцни на пријавување? Затоа што разбрав подоцна за вашата емисија. Ете, тоа е единствениот. Ето нешто можам да го видам преслободен на сцена, браво. Си настапувал некогаш некаде? Да, имам прилики, да. Да. Не во живо. Така? Пред екрани, пред камера, ама имав прилики, да. Да. На сцена. Свирки, така. Да, да, да. Добро. Така. Рековме дека студираш француски, која година си? Студира француски, на пауза ми е моментално факултетот, што не значи дека нема да продолжи. Ете така и си се насочив повеќе на уметноста, музиката и така натаму. Добро. Не ветуваш дека во третата сезона нема да задоцниш, дека ќе се пријавиш, ти дадовме можност чисто малку да почувствуваш како е да се. Така и фала ви за таа можност. Кажи ми, убаво се помине, интересно ти е, бидејќи си присутен на снимањето на емисијата. Многу убаво, многу убава атмосфера, многу добар оркестар. Фала ви на сите уште еднаш. Така, ти благодарам многу. Микрофонот носи го таму зад сцената, бидејќи ќе го дадеш, знае кој треба да го земе. Од мене поздрав и се гледаме здравје во септември некаде. Така. Ете така, било ми е. Така, ја сакам спонтаноста на емисијата. Следа на сцена го повикувам момчето која што ни доаѓа од гостивар. Уште еден задоцнет. Ајде, дојди до мене. Не може да се воздржи ни да го најавам. Добре ни дојде, неговото име е Јовица Николовски, само да кажам дека е студент на Музичката академија, а воедно и член на Гостиварското културно-уметничко друштво Браќа Гиновци. Добре ни дојде, како си кажеш? Добро ве најдов, одлично се чувствувам. Зошто и ти задоцни? Па одредени причини, не бев тука, не бев во Македонија и не бев сигурен дали ќе пристигнам на време, но... Каде беше? Во Германија. За? На прошетка, така. Колку сум љубопитна. Не, дали пееше, работеше, свиреше, бидејќи нели се бавиш па, со музика? Па, за музика нешто отидовме и така. Завршивте ли работа? Нормално. Да не се секирам дека не си дошол тука, барем таму си завршил работа. Добро. Ке те слушнеме со уште една преубава македонска. Ангелино Моме. Ангелино Моме, овдека само застанени за да бидеш најубав, најсветол. Повели. Ангелино Моме, што те мајка
почнеме со преслушување на песните на нашите кандидати. Ги оставија првите впечатоци, меѓутоа како вела дека најбитен е последниот. А тоа ќе го направат токму сега, одиме редоследно, како што ги слушнавме и во нивното прво представување. Го слушаме најнапред Нурин Фератовски, кој што има 20 години и ни пее една преубава берем. Јас ја сакам ептен песнава Лазарополе. Ајде на! Ако имаше кој да стави бакшиш, ќе имаше и мане, ама нема. Добро, ова е во живо емисија, во живо музика и може да си дозволиме вакви работи. Нурим вака, значи јас ги сумирав впечатоците и ќе почнам од позитивното до решението. Значи, оно што е позитивно за тебе е дека навистина имаш убав настап, не може ти да пееш на бина, а некој да не те забележи. Значи, тоа е многу важно. Имаш околу тебе простор правиш. Имаш настап и имаш волумен. Значи, многу добар волумен имаш на гласот. И ако после третата песна тој ќе падне... Нели, минатата емисија исто така пееше некоја подолга песна и веќе втората подолга песна и како иде строфите подолу не вака се. Значи имаш сила, ти кажав и минатиот пат дека таа сила треба да најдеш начин да ја канализираш, а тоа треба да си најдеш некој професор по вокална техника. Значи да ти го среди прво вибратото. Тоа е нешто едноставно, но ти го немаш, не е природно, или е премногу или е, значи не е на средина како што треба.
тоа треба. И техниката, значи техниката да дишиш на диафрагма. Вокалите да ти ги среди. Потоа треба да научиш што е динамика. Динамика е, накратко, седнеш во кола и ако е графирана 260, ти не во прва, ти во шеста ја клаваш и одма 260 креваш. Апсолутно. И во населено место возиш 260. Така е со музиката. Значи, мора да има, кога ќе почнеш песната, мора кротко да почне. Погледни ме, судбо ти во очите. Ајде да си кажеме, каде сгрешивме. Навикање ли треба овие зборови? Погледни ме, судбо ти во очите, ајде да си кажеме, така ли? Слика убава е, мајко на душава, лична калина се подсетувана. А ти сето тоа навикање. Е, сеја. Ај, ние го разбираме овде текстот, сите знаеме македонски. А некој од Германија, ако те слушаше, ќе рече, што прави ова момче? Се кара или пее? Значи, уште еднаш, добар волумен имаш, многу добар сценски настап, но тоа е од до талентот, значи Господ што ти го дарил. А она ти што треба да го направиш, да се истренираш, да најдеш тренер и да тренираш. Затоа што некој што мислиш дека е послаб од тебе, има добра техника, ќе те истепа, ако си ти јак. Или грешам. Тоа е. Наискрено, конструктивно излагање беше мое тоа и не треба да ми замериш, него мислам дека подобро е да ме сослушаш што сум ти кажа. Тоа е од мене. А што мисли Ирена, доправа ќе слушнеме. Ирена, повели. Вака, Нори, ако втората песна е пееше како во втора мрзина, во втората песна... Денеска, значи, не денеска, него сега втората ја отпеа во пета брзина. Доста беше сигурен. Искрено, солидно отпеа, мене ми се допадна. Малите финеси секогаш ќе се дотераат. Единствено, само ми сметаше еден трилер, кој што звучеше малко како од соседните земји. Иако сметаш да се занимаваш нели со естрада и со јавни настапи на телевизија, мислам дека во македонските песни тоа не треба да се користи, но секако дека можеш да го користиш на живите настапи, нели, кога пееш на друг јазик, но и сето тоа ти го кажувам за да внимаваш. За утре ден кога ќе застанеш пред аудиториум на некоја емисија, тие што се предпоставени да кажат убаво мислење за тебе дека добро ги пееш, нели, македонските песни, како што даликува. И доко си окей, и така да имаме една слика за тебе, дека од тебе може да биде добар пејач. Добро. Секако дека може. Драган, повели. Благодарам, Злате. Нури, поточно од гостивар од градот си или од... Не, Пелагонија не сме. Прилеп. Аха, од Прилеп. Ја мисле дека си гостиварчанец, така слушна, и моја грешка. Вака, мочен вокал располага со главната алатка на еден изведуваш што треба да ја има, ја имаш. Значи, тука биди си сигурен и си на раат. Е сега приказната за ловджијата што отишол на лов и испукал на брзина комплетна муниција, ама не успел да улови ништо и кога се врачал без муниција му поминал зајакот, ама и нема се што да го лови. Е, во случајов со тебе ми се стори дека ти го направи некако испука се на брзина. Имаше од таа преголема некоја возбуда, може и моменти кај што е, например, зборот Мајко Стара го отпеа некако. Мајко Стара, мислам, не трпи македонскиот литературен или еве и диалект говор, посебно во ама на било кој јазик да е, кога се обраќа некој на мајка, не мора брзинка, нели самиот збор бара. Така, има тежина. И зборот си се однесува на нешто највредно, најдраго во животот е мајката, нели? И тоа што Злате го кажа, ете, непријатно ми е што морам пак да го почнам, ако најкомпетентен е секако. Има, приказната има увод, содржина и заклучок. Уводот е секако некоја умерена варијанта и ти дава некој предпочеток, преамбула е. Тој мора да биде малку умерен. Содржината да дојде во некој израз таму во кулминација и заклучокот пак да се сведе на некој логичен крај. И кога ги анализираш, кога ги вежбаш дома песниве, например, еве Лазарополи е слушнија. Што сакал да каже авторот на песната? Како, например, описно, некако родолюбиво, патриотски, која димензија е
битна во, во песнава, таа поента да ја истакнеш. Почетокот секако е дека е умерен. Па средината во рефренот треба малку да кулминација да има. И крајот пак да се сведе на некоја умереност, пак рефрен и така. Да си направи самиот анализа на песнава. Не се сите со иста енергија и со, со иста снага. А и така ќе се заштедиш, кој што спомна и Златко, ти ако пиеш, например, час време и со ова енергија кој што ги отпе овие две, мислам дека понатака ќе видат тие тромави некако паднати, нема да видат со... Секоја чест, инако, алатката ја имаш, реко, вокалот е твое силно оружје. И имаш поддршка. Нарвочение, Златко? Што е нарвочение тука? Нарвочение. Ајде да слушнам. Чувајте си доволно муниција, секогаш. Чувајте си доволно муниција. Никогаш така не знаете кога кој ќе помине, не ли? Да. Така. Напразно така нема пукање, не? Така не, напразно. Не. Не. Добро, ви благодарам. Повелитоше. Нурим, ако во првата песна забележав од 1 до 5, 3, сега со сигурност си запишав тука 5, забавен, сигурен овај пат, продолжи со таа енергија и динамика. Професионалците како Златко, Ирена и си го кажаа своето, слушај ги тие совети, тие се драгоцени и бесплатни. Меѓутоа, од аспект на публика, вака на менеджмент и организација во култура, забележлив си и терај си во тој правец. Уште по-сигурно и по-енергично. Супер си. Поздрав и дали сме на линија со нашиот пети член. Тука сме. Она што приметив, сите кажавте дека е добар, дека може да успее дечкото. Тие ситници околу вокалните способности, околу трилери, ќе се решат со тек на време, со вежбање. Инаку мислам дека е супер. Се сложувам со сите. Благодарам. Му благодариме на таинствениот и на нетаинствените за нивното мислење во однос на вториот настап или втората песна на Нурим. А во продолжение одиме со најмладата, Викторија Стојановска, ни доаѓа од Прилеп. Има 14 години и 361 ден, уште некој ден па 15. Прекрасно младо дете кое што ја сака македонската музика и ја слушаме со Јовано Јованки. Ајде да шо. Јован ке
И сега? Добро. Можеше сега да избереш некоја подруга песна малку да блеснеш. Да. Бидејќи си друга личност, кога еве се смешкаш, кога ти е гримасата нормална, а друга личност беше кога ги пееше песните. Сега не знам дали беше за песните или беше... Дали може некоја моментално повесела песна сега вака, во моментов што можеш да ја отпееш, некоја народна? Не знам, бело лице, љубам јас, нешто такво. Може? Ај, дедур. Бело лице, љубам јас. Бело лице, љубам јас. Се. И да љубам, и да гледам, ајде теа, душо моја. Ето, и сега научи дека треба разновидни песни и како што си се облекла така како што си мислила дека ти прилега, прекрасно, така и требаше да си одбереш песна во која ќе се представиш во најдобро светло. Аба ти многу ми направи кеф со тоа што кажа дека ќе се запишеш средно музичко и дека доправа твојот пат поминува, ќе започне. Така, од мене толку, а да... Дали може со Тоше да почнеме? Тоше, повели. Златче, свака час за... Значи, кога ја почна песната, прво што помислив и што посакав, да ја замолам да отпеет нешто друго, освен Јовано Јованке. И ти си го направи тоа, браво, одлично. И со оваа втора песна покажа дека си многу, многу, многу силно, многу добра уметница, млада, многу храбра, секоја ти чест. А со Јовано Јованке ми врати многу години наназад и ме подсети на една многу, многу драга моја блиска особа, Викторија. Викторија исто, ја започна кариерата со Јовано Јованке, заврши музичка академија, ти го посакувам нејзиниот успех и уште повеќе. Сними во Македонија, соработува со Никол Чемицески и Next Time, сними неколку спота во Виена е во моментов. Ја поздравувам од срце драгата моја Викторија Чочороска. Така да, исто име имате, ист пристап. И многу си ми мила и драга и навистина ти посакувам многу среќа и многу успех, драга Вики. Само напред. Одлично. Благодарам. Ти благодарам тоа, Ирина Повели. Е, Викторија, тешок е овој живот естрада, нели? Малце. Што мислиш? Малце. Малце? Па не мисля да жба за малце. Малце поче. Малце повеќе. Искра да бидам, ме подсетуваш на мене, кога јас почнав да пеам, исто имав околу 14 години, 14 и пол. Толку имав трема и во тоа време не се снимаше вака на аудиции со камери, него одевме директно во телевизија, што толку имав трема што мислев дека секој момент ќе се несвестам. И не знаев зошто ми се случило тоа, бидејќи дома убаво пеев, кога ќе дојдам тамо нешто ме кочи. Веројатно го чувствуваш истото и ти сега. Да. Знам како се чувствуваш. И нормално е секој човек во тој животен процес да има некои падови, но не е битно колку пати ќе паднеш, него колку пати ќе се исправиш. Сето тоа, мислам дека ќе се одрази со добар резултат, бидејќи, да не се повторувам, на вистина пееш подобро од некој што сега се на врвот на естрадата. Само биди упорна, храбро и писи ги песните со одредени гестикулации кои што ќе ти подпомогнат да си го отвориш гласот. Благодарам, Ирена.
пред да му дадам збор на Драгани на непознатиот, сакам да ти кажам дека ти си секогаш расположена само за комплименти, за убави. А некој, ако не си сигурна што ќе слушнеш и веднаш фацата ти станува сериозна и мораш да бидеш спремна, како што ти кажа Ирена, многу си млада сега ти за да не разбереш, но да, сигурно твоите ја гледаат оваа емисија, па ќе ти кажат дека не секогаш, ако ти кажам нешто што не ти се допаѓа, ако слушнеш, дека е нешто против тебе, дека нешто што треба да научиш од тоа. Толку за тоа, извини, Драган, повели. Благодарам, Злате. Вака, Викторија, значи уште еднаш за голем поздрав е твојата одлука да се определи за интерпретирање на македонска народна песна. И навистина е пријатно да те слушаме, милозвучно, нежно, така питка боја на глас, пријатна. Никогаш не би се уморил човек кога би те слушал еве од другата страна. Меѓутоа, ете, веројатно резултат на таа уште младост, да речеме почеток на ова определба твоја да се занимава со пеење. Малку како да не достига таа самодоверба, значи за, ама тоа е, знам, резултат на тоа што се работи за млада лично, за и преска и претерав кога те прашав дека дали се занимаваш со некој, дали вежба со некој. Веројатно вас самата си го слушаш, си го учиш, си го интерпретираш и си дојде, си презентираш. Имаш ли ментор? Имаш и покажа се. Некој што ти пок... Да. Кој е тој? Денис Димовски. Кој? Денис Димовски. Ете, поздрави го. Поздрав. Браво. Ајде, така. И продолжи да си работи со него, секако имам уште што многу да ти кажа. Ова, да Ирена, условно ти кажам како постара и повозрастна, поискусна на естрада многу од тебе. Многу е во право која вели дека е пераспера, адастра, тежок патот до звездите. Многу скалила се и не знам зошто тамо во нашава професија некоја сујета чудна владе тамо меѓу колеги, колешки. Тоа и ден денеска не можеме да си го трнеме. Само да те предупредам дека војнина, без разлика на се, ти треба тоа што си го зацртала, до максимум професионално да си го работиш, да си вежбаш, да си учиш. Секако има голем потенцијал. Во народнава, верувам дека и во поп-музиката имаш некоја боја така питка, би се снашла и таму, ама овде убаво пливаш. Секоја чест. Благодарам. Патот не е тежок, само е долг, не се секире. Така е. Ало? Ало? Сите коментари беа добри и би било лошо јас да дам лош коментар, кога кажав на почеток дека од првата емисија, од првото незино појавување, е далеку по-добра. И без плачење. Така е, така е, така. И благодариме на Викторија, повели душо седни си. И знам дека со нетрпение ќе очекуваш дали ќе продолжиш понатаму или не, а истото тоа чувство ќе го има и следниот наш надпреварувач, неговото име е Андреј Грковски, има 18 години и го слушаме со Пусти мерак Ратки. Аде, Андреј. Шерген бе фия
вечер ти ми велиш и заминуваш, а ја сутруен продолжува. Добро вечер ти ми велиш и заминуваш, а ја сутруен продолжува. Меракот по мене на никого не му поминува. И да знаеш. Браво! Одличен. Епа, ајде, Ирена, нека почне. Епа, преубаво, навистина ме разнежни. Ова песна како да беше создадена за мене. Уште си замислував дека не пее некој под пенџерче. Навистина си роден за вакви нежни песни, убави песни. И може да го освоиш срцето на секоја девојка. Само оваа песна испеа со многу емоции и готово, твоја е веднаш. Еве, мене ме освои, одличен си, супер си, убаво си отпеа и од мене имаш помен. Благодарам. Андреј, накратко, значи, женската публика, ти секогаш имаш преднос, најмногу ќе имаш таргет група, женска публика, многу те сака. Треба да се занимаваш почесто со музика. Не почесто, по-професионално и секојдневно. Инструмент, рече, не свиреш, е? Не. Јас малку сум досаден со тоа, но мора инструментот е алатка за да штимаш добро. Работи повеќе и резултатот е тука. Значи, на добар пат се. На добар пат си. Е, така. Благодарам. Да. Извини, Драган, повели. Андречо, еве сега, например, се уверив дека баладиве ти се топ страна. Тука си свој на своје. Да, твој фах, шо вика Ирена. Убаво, убаво звучат. Тука се пронаоѓаш, веројатно тоа е тоа што поиче те влече. Се надевам дека овој нема да биде само тоа. Има простор да поработиш малку и на... Пошто музиката е... Поле непрегледно, широко поле за работа. Со инструмент, евентуално што вика Златко, со ментор некој за помош во по другите правци на пеење, може да се изградиш во добар, прекрасен пејач. Ви благодарам. Тоше, повели. Андрејче, одличен избор на песна, одлично ти лежи двакви песни. Продолжи во овај правец. И, еве вака, кога би ги отпеал ваквите песни, чисти македонски, прекрасни песни, вака чисто, лесно, меко, насмејано, би бил интересен и за женска публика, и за туристи, и за гости. Така да... Ќе ти даде ангажман, сигурно, во Силекс. Да. Сигурно, сигурно во иднина. За 2050 година си пазарен, рачуре. За нова година. За 2050. Жив и здрав да си, само вака да продолжиш. Инаку и еден совет, вака добро намернен, јас и ти сме исти по стомачињата во иднина, води сметка малку, бидејќи си младо, си сакаш да се занимаваш со естрада, во тој дел и ќе видиш... Па и јас, например, си сакам мажи со стомачиња. Да? Да. А за вкусови не се разговара, така да... Да, немој да слабиш. Не, ова, ова добронамерно сцената си го сака своето, така да ти си прекрасно момче, терај си така и...
сигурно ќе си имаш успех голем. Ви благодарам. Ти благодарам. Тоше. Наш драг Петич Леру повели на потекси. За Ангел кажав и претходно. Андреј, извини, Андреј. Кажав и претходно, ми се допаѓа, меѓутоа мислам дека треба да поработи на сценскиот настап. Јас низ цела песна се понашаше како да му имаме круг на цртано и да не смее да го мрне круг. Ама детето си гледаше во мене, немаше да гледа на други места. Може и од лево и од десно да гледа. Само во мене и тоа е тоа. Овој пат намерно ја жирито го повлекувне поназа за да има место за сценски настап. Ама од Ирина нема слабо се користи. Повлекви го кај сакаш. Супер си, Андреј. Ви благодарам. Му благодариме и на Андреј. Јас само ќе го прашам таинствениот член на жирито. Еве доколку ја пее тој таа песна. Ајде, ја ќе ги правам движењата, а ти водиме. Имаме тука еден пејач, Христијан се вика. Тој може најдобро да покаже како. Тој да 10 круг од 10 со 10 метри му треба за настап. Добро. Сепак песната не бараше некоја сцена премногу. Доволно беше самиот глас на Андреј. Некој се согласува, некој не, секој има право на своје мислење, најкомпетентни се членовите на жири комисијата. Ќе ги замолам сите да се повлечат и да ги донесат конечните одлуки или резултати за нашите кандидати, а во меѓувреме на сцена покануваме уште едно младо момче, знаете дека секогаш Ин телевизија, Ин продукција, Златко Миладиновски и тимот кој што ја сака македонската песна остава простор за млади деца и вокални интерпретатори, меѓутоа и инструменталисти кои што сакаат да се представат и да отсвират нешто најубаво, а најубавото секогаш е македонското. На сцена го повикува младиот Николче Петковски, кој што ни доаѓа од Битола, исто така учи музика, ќе свири нешто од маестро Златко Миладиновски и нешто многу познато, меѓутоа негово. Ни треба простор да се наместиме, сите ние уживаме, и веднаш потоа слушаме кој оди понатаму, кој заминува дома. Останете на оваа фреквенција.
време е за прогласување на оние кои што ќе останат и оние кои што ќе заминат, или оној, или таа, или како и да, ќе видиме што одлучи, што реши нашето жири. Председателот на жири комисијата, Златко Миладиновски, секогаш го има последниот збор, меѓутоа тоа не е негов личен збор, туку збор во име на сите членови на жири комисијата, вклучувајќи го и таинствениот. Ајде ќе одиме од лево кон десно. Андреј, кој што има 18 години и доаѓа од Скопје. Златко? Андреј, како се чувствуваш? Или не се чувствуваш? Треба да те држиме во тензија, за да му исполниме желбата на Тоше, билки во овие моменти некој грам ќе испотиш малце, а? Или не? Да! Браво! Ајде микрофонот додека Нурим. Да. Имаме одлука и за него. Нурим ми е многу некако сигурен дека ќе помине. Или да, или не. Ти што мислиш, помине или не? Да. Само го потврди она злато. Сам себе го убија. Добро. Вак. И да беше во право, и да си во право, следниот пат, доколку, бидејќи ова ти е втор настап, така? И следниот пат, доколку не обврнеш внимание на динамика, значи, ако дојдеш овде и се караш со микрофонот, ќе те паднам. Што значи сега дека едногласно помина со свеќајте. Честитки и за Нурим. Ама запамти што ти кажав, да не испаднеме на криво. Значи, динамиката, вежбањето, така. Е, сега, Викторија, Викторија сигурно мисли, што мислиш ти, Викторија? Не помина? Не. Тоа? Викторија... Е, па трето нема. Помина или не помина? Помина или не помина? Што е? А Ирина се прави дека не знае. Тоа е неинтересното во овој момент. Е, па, ајде нека каже Ирина. Ајде, барабаните посилно. Ирина ќе каже дали помина да или не. Да! Браво! Абе, зошто не се радувате? Се уште не и се верува. Да напомена, Викторија. Освестите се малко. Да. Да напоменам само дека, Викторија, овај пат помина твојата младост. Значи, со ова ти ни, на нашите гледачи и на нашите млади интерпретатори и ги охрабри. И ние заради тоа сакаме да те видиме уште еднаш, но за следниот пат ќе мора сериозно да се бориш. Сега овој пат помина твојата младост. И тремата да ја оставиш дома. Добро? Ништо не може да те се случи. Кажи нешто слободно, Виктори. Од среќа нема остана без зборови. Така, честитки за сите наши кандидати и она што го кажувам на сите кога ви испраќам дома, слушајте ги советите на жири комисијата. Значи не е тоа колку да се каже, тие внимателно ве слушаат, обсервација максимална на вашата интерпретација, дали микрофонот блиску, дали позабавни песни, понародни.